antiparaziten program. Znači, postoji li neko koji što može da kaže deka emizofobičan ili deka postoji način kako da se spasi od paraziti? Ja za takov ne znam i ne poznavam i ne sam čula do svega. Nitu pa na vistina može realno da se kaže deka neko može da se dopazi od paraziti. 24 časa nije sme izloženi, znači, na razno razni situaciji kada što možeme da dojdeme i sme vo postojan kontakt so paraziti. Навлегуваат, значи, преку најголемиот орган кожата, навлегуваат преку очите, преку устата, преку ушите, преку носот, секаде што може, значи, да има внесна храна, на воздух, допир со било кои производи кои што ние во моментот ги користиме, дали во форма на храна или пак како прибор во секојдневниот живот. Значи, антипаразитниот програм, тоа е на вистина една многу убава комбинација направена од билки кои што се во форма на масла и тие билки во таков тип на комбинација допринесуваат за чистење на организмот во целост од паразити. Замислете дека со една терапија чистење може да се исфрлат од килограм па дури до 16 килограми, значи паразити кои што виреат во организмот на човекот. Паразитите на сите одлично ни е познато зошто се викаат паразити, заради тоа што ги искористуваат сите хранливи материи кои што ние ги имаме внесено преку храната, ги искористуваат хранливите материи, витамините, минералите, што значи дека енергетската мок на човекот ја одземат, а за сметка на тоа оставаат токсини, кои што токсини допринесуваат да се развијат различни болести во организмот на човекот. Меѓу паразитите, познати паразити, значи, морам да ги спомнам, кучешката тенија, говецката тенија, свинската тенија, метилот или уште многу други паразити, како што е устоличената стафилокока, стрептокока, кои што често и секојдневно се бориме во секојдневието, луѓето имаат, значи, проблем со истата, пожелно би било да се внесуваат во ваква хармонична композиција која што е направена, создадена, значи, од масло од карамфилче. Тоа е антипаразитно, аналгетично својство има, значи, изузетно добро и за надворешно мачкање на кожата. За болести во устата, во устната шуплина, дури кога има и проблем со забоболка, а во тој момент немате некакво друго идејно решение. Покрај маслото од карамфилче, значи, се користи маслото од пелин, кое што има исклучиво мок да се бори против паразитите, затоа е антипаразитно, вистински многу мокен препарат. Значи, тоа е маслото од пелин. Еве го маслото од црн орев. Маслото од црн орев, значи, одлично како дополнување во оваа композиција, меѓу другото, што има антипаразитно својство, уште многу често може да го користат за оние манифестации кои што често се врзани со штитна жлезда или тироидна жлезда, каде што има или хиперфункција или хипофункција. Значи, тука маслото од црн орев одлично ќе се надополни. Сите овие три масла заедно се земаат, се конзумираат, затоа има постои шема, значи кога, колку капки и како треба да се внесуваат во организмот. Антипаразитниот програм во текот на годината најмалку и секој од нас, значи, потребно му е превентивно да биде еднаш до два пати во текот на годината, барем на секој 6 месеци. Затоа што, доколку постојат паразити кои што се во организмот и функционираат, тие се одлична причина за добивање на други болести кои што може да допринесат за нарушување на здравјето на човекот. Тука, како антипаразитен програм кој што треба да се дополни, антипаразитниот програм, ќе го спомнам органскиот целонски цимет. Значи, тоа е одлично гениално на дополнување на антипаразитниот програм, затоа што тој се покажал гениален во исфрлање на паразити, уништување на бактерии, на гливици, на габи, на вируси, што значи дека кога би биле сите четири композиции заедно, се добива врвот на чистење на организмот.